Венко Филипче преку Сашо Ордановски политиката на САД ја нарече неонацистичка, изнесоа денес од ВМРО-ДПМНЕ. Од СДСМ ја повикаа власта да покаже грижа за македонскиот јазик и да превземе законски обврски. Сашо Ордановски, кој важи за советник на Венко Филипче и СДС и сива еминенција во таа партија, вчера во телевизиско интервју со најбрутални навреди го нападна претседателот на САД Доналд Трамп, нарекувајќи го лажго и необразован. Дали Венко Филипче преку Сашо Ордановски ја нарече политиката на САД како неонацистичка? Се крие ли Венко Филипче зад Сашо Ордановски и го напаѓа ли претседателот Трамп со навреди преку своите истурени играчи како Сашо Ордановски? На Меѓународниот ден на мајчиниот јазик, со гордост може да кажеме дека со своите државнички политики СДСМ успеа да го заштити, да го афирмира и да го унапреди македонскиот јазик. После 24 години, за прв пат во време на владата на СДСМ, обезбедивме нови вработувања на научници во Институтот за македонски јазик. Минатата година го донесовме и Законот за употреба на македонскиот јазик, со што испишавме нови страници во историјата на јазичната и културната политика во нашата држава.